Сѐ помалку надеж, проверена е секоја педа, а од Ацо Јовановски од Македонска Каменица нема ни трага. Веќе 12 дена, семејството и пријателите на 47-годишниот каменичанец живеат во неизвесност, откако пребарувањето и од нив и од полицијата секој ден завршувало неуспешно. Го бараме насекаде. Значи, секаде пребарувам нашиот терен, делче терен, сѐ испрашано, идеме со беровци, а могуче да е внатрешно на Македонија, во територијата на Македонија. Ве молиме кој го е видел да пријави на бројчето. Последен пат пред да исчезне, Ацо е виден на врвот Руен на 2252 метри надморска височина, на меѓуграничната средба на планинарите од Македонија и Бугарија. 16.7.2017. На соборот они би горе до најкасно до видење во 1:15 часот на соборот, од бугарска страна. А потом се губи трагот. И не знаеме на каде е исчезнал. Инаку, Ацо Јовановски е лице со пречки во развојот. Зборува многу тешко, а има потешкотии и со движењето. За исчезнат го пријавил неговиот татко на 18 јули. Веднаш по пријавувањето, униформирани полициски службеници од Македонска Каменица и од граничната полиција заедно со местното население го пребарале теренот на Руен, но тоа завршило неуспешно. Од полицијата информираат дека потрагата по Ацо сѐ уште трае.